Добар ден од Брисел. Ве поздравувам од името на ВМРО-ДПМНЕ. Два дена сме овде во Брисел да одбележиме 50 годишнината од формирањето на Европската народна партија, најголемата политичка сила во демократска Европа, чиј што нераскинлив дел претставува и ВМРО-ДПМНЕ, најголемата политичка партија во Македонија. Овие два дена, покрај официјалната прослава, ќе имаме и самит на лидери, на претседатели на политички партии кои што се дел од семејството на Европската народна партија. Ќе разговараме за економската перспектива на европскиот континент, се разбира, ќе разговараме за глобалните предизвици, војната во Украина, војната во Заливот, во Иран, но исто така ќе зборуваме и за зголемување на компетитивноста. Она која што претставува наша цел и она која претставува наш посебен интерес е разговорот околу проширувањето на самата Европска Унија, но и сите оние постигнувања и реформи кои што изминатите месеци како ВМРО-ДПМНЕ и односно како македонска влада ги направивме.